Добар ден, добро вечер, почитувани гледачи. Добре дојавте во уште едно само интервју. Нашиот гостин вечерва е универзитетскиот професор Љубомир Цуцуловски, еден од нашите најистакнати интелектуалци. Благодарам што ја прифативте поканата. Во живо сме, не знаев дали е добар ден, дали е добро вечер, веќе не знам овој период од годината. Помеѓу сме, помеѓу. Некако сме помеѓу, да. Транзицијски период помеѓу ден и ноќ. Да, сега е ден, се уште е нашата судбина. Транзицијата е нашата судбина, па и во оваа смисла. Професоре, добив идеја да ве поканам кога ја видов вашата објава за професорот Марјановиќ. Напишавте, бевме блиски, меѓусебно искрени, макар што во некои нешта се разликувавме, и токму таа блискост во разликите чинеше да се почитуваме, така и ќе остане. Ми се виде ова некако многу прогресивно за времето кога сте биле вие заедно во таа златна генерација на Македонскиот универзитет. Сега некако ми изгледа невозможно луѓе што различно мислат да се почитуваат и да... Ете, да имаат некаква комуникација. Или се дружат и комуницираат само со истомисленички, или пак тоа завршува со некаква голема кавга. Каде потфрливме? Што се случи овие 30 години? Драго ми е што еве емисијата ја започнувате, бидејќи вие водите, значи вие започнувате и вие завршувате во крајна линија. Токму со пријателот, колегата, професорот, интелектуалецот, критичарот, сатиричарот, истовремено... Демократ. Да, Ѓорѓе Марјановиќ. И тоа беше напишено сосема спонтанно и искрено. И мислам дека тоа не беше никакво чудо. Тоа беше... И мислам дека треба да биде и натаму нормален однос во кој луѓето можат и во некој нешто суштински да се разликуват. А сепак тоа да не се рефлектира врз некаков анимозитет, поценување, оговарање. Особено ако тие луѓе имаат свој идентитет, а мислам дека и двојцата имаме свој идентитет, и ако имаат одредена интелектуална втемеленост на своите ставови. Така што ние денеска, за жал, сме во ситуација во која оно што е сосема нормално и човечно, а тоа е да се разликуваме меѓу себе, а сепак да живееме како да не се разликуваме, не во буквалната смисла на зборот, се смета за ненормално. Нормално е што е еден ист цвет, да речеме мајчина душица, чајот. Постои барем во 7 варианти на нашиот простор. Значи, богатство имате на разнообразие, на во природата, еве на цветовите, еден цвет се разликува од друг, една лоска од друга, а сепак живеат во една хармонија помеѓу себе си, надополнувајќи се, бидејќи во спротивно животот ќе стане многу монотон, монохрон. Така што тажно на што денеска ни се случува. Да, длабоки се подобри, трагично, дури и трагично. Зборуваме за делот тие што најмногу не делат како народ и како нација. Кога сме ке Марјановиќ, пошто вие ќе го запаметите и пошто Македонија треба да го запамети, имам чувство дека не многу го искористивме како држава. Пошто ќе го запаметам? По многу нешто. За жал, луѓето најчесто толку запаметуваат по нај фамозен член од кривичниот закон на СФРЈ. Вербалниот деликт. Тоа е член 133. Ќе го запаметам, може би, најмногу по тоа што умеевме и обајцата да дојдеме во ситуации во кои навистина тонот се подкреваше од дискусија, одеше кон некаква, условно кажано, кавга, а после тоа, после ден-два, да се сретнеме и спонтанно да се пружиме рака и едниот на другиот да му каже, па, знаеш дека имаше право и ти. Има и конкретни ситуации, но мислам дека времето на емисијата тоа некој дозволува, ниту пак е емисијата од тој тип да се изнесува сега и тие лични, конкретни ситуации. Значи, имаше ситуација во која он умееше да ми каже, бе, Љупчо, со Љупчо ми се обрекеше. Знаеш дека имаше право тогаш, нешто што било пред некој ден, или обратно, јас нема да му кажам. Сте се знале да се сослушате аргументите и да ги... Не, и отпосле да ги, да промислиш што си кажал и што ти кажал. И да ги одвагаш работите и да видиш дали ти си било во право, или он било во право, или обајцата на некој начин сте биле во право, односно во неправо, зависи. Сега најголемите поделби се, за жал, околу ова што се случува војната во Украина.
секој си има некако своја вистина и сите се некако исклучиви. Тоа што за едните е добро, за другите е зло, како да нема простор ниту за дискусија, ниту за некаков компромис. Вие во една од вашите објави напишавте дека нема апсолутна вистина, дека сите вистини се од во историјата на некаков начин привидни. На ваков начин се прашувам како да знаеме што е добро, а што лошо, што е праведно и што е честно. Па навистина е сложено прашање кое на кое не може да се одговори со да и не, односно да се посочи што е праведно, што е неправедно. Може ли војна да биде праведна? Војна? Зависи од која страна сте во војната. Дали сте нападнати, и зошто сте нападнати, или сте напаѓачи, и зошто напаѓате. Значи, и тука не можат докрај да се прецизираат работите. Или да бидам поедноставен. Додам на нешто што не е така актуелно, но сепак суштински присутно и ден денеска. Дали е добро да се лаже? Сите кричат не. Лагата е за осуда. Што е во основа точно, но во основа. Но што ако ви зароби непријателот? Дали треба да ги кажете кај се позициите на вашата војска? Дали треба да ги да кажете плановите, прецизните планови на вашата единица или на вашата армија? Или треба непријателот да го излажете? Значи, некој пат... Правда налага. Значи, некој пат вистината, кажувањето на вистината се покажува како исправно. Правда на војна е таа што е одбранбена војна. Ако ве нападна да се браните, тоа е во случај в Украина. Но... И тука е прашање кој се брани. И тука е прашање. Значи, јас не можам да зазезам цврст став, но мислам дека и тезата на Русија е дека и таа се брани. Затоа што во дворот на соседот се случуваат некои работи кои би можеле неизи да ја загрозат. И тој презема нешто кажано со терминологијата на западната дипломатија, превентивна дипломатија, тоест превентивна војна. Значи, војна која би спречила поширока војна. Е, сега, дали е во право, тоа нека цени секој. Но во секој случај, ниту Русија ќе се согласи, која велам Русија, мислам на Руската Федерација, дека она е агресор, туку напротив, она според нејзе превзема одредени воени операции со кои сака да се заштити себе си, а на тој начин и мирот во светот. Од друга страна, Украина тврди дека на нејзино тло има руски војници, значи војници од друга држава. Добро, тоа се факти, професор. Тоа се факти. Има работи кои можеме да ги сметаме. Но проблемот не е околу фактите. Начинот проблемот на кој се толкува? Е, начинот е во толкувањето на фактите. Значи, во ниједна цивилизирана или културна земја не се расправа дали овој факт постои или не, дали чашава постои или не, дали јас и вие сега разговарам и тоа оди директно во етерот. Прашањето е околу интерпретацијата на тој факт. Зошто да, баш Гоце Михајловски да. Го повикал Цуцуловски? Лежат... Зошто Цуцуловски се согласил да дојде? Кај Гоце Михајловски, значи тука можеме да се разликуваме. Но околу фактите не. Но оно што загрижува, ние сега живееме во еден свет во кој веќе не се ни знае што е факт. Мислите и тие може да се фингираат? Како викаат сега модерно, фейк. Гледавме во Буча, мислам, стотици жртви цивилни беа легнати по улиците. Видите, фактот не може да биде лажен, но прашањето е дали тој факт на вистина постои. А може да не им веруваме на своите очи? О, Боже, ја вчера го гледав Супермен како лета. Со своји очи. Ама на филм. А од кај знам дека не сум во филм? Сте го гледава филмот Матрица и виште по-добро шоуто на Труман од Питер Вир? Добро, кога наеднаш човекот сваќа дека целиот негов живот поминува во една цели градови уништени се, например, Мариопол е срамнецо земја. Милиони луѓе напуштија своите домови, деца, жени. Има и сигурно жртви на двете страни, има и цивилни жртви. Тоа не може на никаков начин да се оспори. Не може да се оспори, но тогаш доаѓа онај другиот момент со кој почнахме предходно, а тоа е интерпретацијата на тој факт. Јас не запаѓам во крајен субјективизам дека не можеме да утврдиме и фактите. Но треба време, веројатно и дистанција. Но сепак, некои нешто не се баш сосема јасно. Еве дали ние знаеме дека во Шангај навистина луѓето се во целосен карантин? Еве да одиме на тој терен. Како што некои медиуми тврдат. Дури имате снимки,
делуват Мурничаво, Шангај, еден од најголемите градови. Жив човек нема надвор, темна ноќ, само вие небодерите се гледаат, високите згради, и се слушаат врискотници на луѓе. И јас не знам дали е тоа факт или не. Јас знам дека тоа го гледам и тој факт сум сигурен дека такво нешто гледам. Но дали така има лажни вести во денешно време, јас не знам. Многу има дезинформации, многу има со тие социјални мрежи. Таму таа смисла на човеке не се знае ни дали фактите се наистина факти. Или се само така наречени факти. Професоре, 50 дена помина точно од почетокот на ова војна, тоа можеме да се согласиме дека е војна. Што мислите, кои се резултатите? Кој добива, кој губи? На кого му одговара ова војна да продолжи? Според мене работите битно се менуваат или се менуваат некои представи или мислење што сме ги имале до сега. Например, Русија се сметаше, Руската Федерација се сметаше за една од двете најголеми воени сили во светот. Меѓутоа, како времето минува, тоа тврдење како да се доведува во прашање. На почетокот, тргнувајќи од тој, да речеме, факт, или нешто за кое мислевме дека е факт, дека Русија е втора по воена сила земја, скоро еднаква или еднаква со Соединетите Американски држави, се мислеше дека војната ќе заврши многу брзо. Задавателите, гледаме дека они ќе воспостават своја маринетска влада во Украина и ќе си се повлечат назад, а потоа украинците нека си го решават внатре проблемот како што знаат со маринетската влада. Дека ќе дојде, може би, да е една граѓанска војна. Испадна дека тоа не се случи. Се случи нешто друго, војната почна да се продолжува. Они има некаков обрач околу Киев или така се тврдеше, така се сметаше. Потоа тој обрач го снема, рекол од тактички причини дека одат на исток. На исток, па од исток се спушта доле на југ према Црното море, Азовското море, оние точки кои се овај клучни во геостратешка смисла. За денес да стигне вест дека нивниот најголем разорувач или брод, речеме воен брод, е миниран, односно ракетиран, скоро уништен. Што имено покажува дека нешто не функционира во нивната одбрана. Дека може би имат фалинка во детектирањето на испалените проектили кон нивни многу важни воени објекти, кога велам објекти, мислам на брод, кој е сепак некаков, не некаков, тука многу значен. Тоа беше водечки во Црноморската флота. Така што сето тоа како да ја менува сликата, како да Русија не е баш оно што мислевме или што некој сакаше да ја прикаже, како од сама Русија, така и надвор од Русија. Ова не го кажувам ниту со некаква радост, ниту со некаква така, тука се обидувам да ги проценам нештата. Значи, сега веќе не знаеме дали е факт дека таа е втора. Светска војна сила. Не ги искористија сите сили, немаат мобилизација обшта. Но тоа се постава прашањето, зашто не? Да. Зашто не? Авиацијата не ја користат тоа прашање, зашто не? Која е смислата на сето ова? Што мислите, која е крајната цел на Путин? Дали може од оваа перспектива, еве после скоро два месеци да се види, дали сака, рековте, да ја покори Украина, гледаме дека тоа не е веќе опција, дали да завземе дел од Украина или геополитички да се преструктуира светот, светскиот поредок, како што во неколку наврати говори и Лавров? Мислам, но тоа е само моје мислење, едно од можните интерпретации, дека Русија не би говорил за Путин, затоа што сепак, колку да е некоја личност политички јака, сепак за днем мора да постават други сили, а он е само експонент. Да, вела дека тој ги носи сите клучни одлуки. Не може ни... Тоа е како да тврдите дека Америка системна... и американската политика ја определува председателот на Соединетите Американски држави. Тоа од политистото. Се работи за некои интереси, многу подлабоки. Но мислам дека во случајов целта на интервенцијата или на војната, или на агресијата, зависи кој како тоа ќе го нарече, не беше окупација на цела Украина, бидејќи тоа би сносило големи материални трошоци и вече си војна без крај, затоа што покорениот народ едно кој иде пружа отпор. Туку целта беше или, значи алтернативно,
govorom, бидејќи не можам и самиот да дојдам до конечен одговор, или да се воспостави марионетски режим, преко кога Москва би управувала, или да се земат оние делови од Украина, кои се битни за Русија, и кои од секогаш били битни за Русија, и формалното покритие да се одбрани делот украинското население, кое етнички е руско, или припаѓа на рускиот народ, а кое беше загрозено, барем според многу информации, до кои секој може да дојде, особено од 2014 година, па наваму. Така што можни се повеќе мотиви. Јас многу пати сум нагласувал не само во вакви дебатни емисии или интервјуа, туку и во своји текстови, стручни, научни, есеистички, се едно, дека секој монофакторски пристап, значи пристап кој се обидува некој феномен да го објасни со еден фактор, е проблематичен, туку мора да се пристапи повеќе страно, бидејќи Хегел не напразно предупредувал дека вистината е не во фрагментот делот, туку во целината. Значи, морате да имате повеќе страни или така наречено холистички пристап, или работите да ги гледате контекстуално во однос или во контекст со другите нешта. Но оно што оваа војна навистина промени, тоа е Европа и Европската Унија, која сега, останувајќи или е на пат да остане без руските сировини, особено нафтата и гасот, таму нема и гасот, никоја јасна позиција. Тоа е башка по делбите. Да. Принудена е да оди кон Соединетите Американски држави, а тоа значи и кон НАТО, оно на која ги предупредуваше уште и Трамп, дека недоволно одвојуваат средства за воената индустрија, не брајќи од нив да одвојуваат за образование, наука, култура и така натаму, туку за војната. Тоа значи дека сега Европа ќе стане позависна од Америка, еве ги Финска и Шведска, најува дека и они би влегле во НАТО. Како тргна на место, а тоа значи Украина да се финландизира, тие ќе се натоизираат. Поблиски врски со Соединетите Американски држави. Едноставно, Европа порека како да се губи. Европската Унија одамна е дезориентирана внатре. Помеѓу другото и заради оној принцип на едногласно донесување одлуки или право на вето, кој е крајно нефункционален и недемократски. Затоа и Макрон, председателот на Република Франција, правеше прво внатрешна реформа во Унијата, пред се и нови план, значи на планот на донесувањето на одлуки. Не може сега некоја земја од 2 милиона или од 1 милион или од 500 000, Црна Гора. Да се види и низ оваа криза, функционерите од Брисел се на многу пониски ешелони него Макрон на пример или Шолц, нивниот збор многу повеќе тежи од колку на пример на фон дер Лајен или Борел. Бидејќи тоа кочи го кочи функционирањето на една институција како што е Европската унија или на било која институција, тоа е завршен проект професор Европската унија или ова е некоја меѓуфаза? Па мислам дека е кон Европа како една држава, како Соединетите дека е недозавршен и ќе остане недозавршен. Вие пишувате за зависи идејата на Деголу, да, Деновиве? Тоа сакав да кажам. Mm-hmm. Зависи и од кој агол или на кој начин ја гледате Европската Унија, тоа е што мислите под поимот Европска Унија? Оно што денеска постои или вистинско обединување на Европа од Атлантикот до Урал, тоа значи Русија, ако го земете предвид фактот, факт е тоа, дека Русија не завршува со Урал, туку продолжува до Владивосток, тогаш вие ќе имате Европа од Атлантикот до фактички цела Азија, цел Сибир. Тоа веројатно во овакви услови не е возможно сценарио. Јас не говорам после оваа војна колку е возможно или остварлива идејата на Деголу, јас само говорам за еден модел на Европската унија, тоа е на обединета Европа, во која сега ќе имате неверојатен спој, доколку дојдеше до такво нешто за кое се залагаше Деголу. Бидејќи Деголу, да не забораваме, беше националист во добрата смисла на зборот. Се грижеше пред се за своите интереси на за интересите на собствената држава и францускиот народ, а потоа за другите. И тој беше и против НАТО, на некој начин
војската е повлече од НАТО во еден период 1966-та година, нешто за кој новите генерации веројатно не знаат. Они формално беа членка на НАТО, меѓутоа не учествува во тие воените структури, да речеме, или раководењето со НАТО. Ги врати е подоцна, после 15-20. И сега, кимавте невероятна мокина, не држава, но невероятно мокен сојуз во кој би се спојил, да речеме, онај нордиски или скандинавски дух со медитеранскиот дух и култура, француската шармантност со германската пресметливост во добрата смисла на зборот, рационалност, добродмереност, руската непредвидливост, не говорам се за политички, него као народ, као душа. Не джабе се вика руска душа. Час е тажна, час е весела, не знае ни самата зашто е тажна, зашто е весела. Така што тоа ќе беше еден конгломерат на многу култури, на многу традиции, на многу менталитети, на многу темпераменти, ако сакате Украина. Добре, Сарема, пак се речам, сега звучи утописки малку од... Ама јас не велам дека не е утописки. Јас не велам дека не е утописки. Која е реалността сега? Дали може да очекуваме... Не. Тако нешто не е можно. Тоа очигледно дека не е можно. Особено вело, реков веќе предходно. Дали ќе ни се врати повторно некоја завеса железна кон Русија? Дали е можно да се... да се нормализира светот и под кои услови да се нормализира? Јас сега не говорам што би сакал, туку што би можело да се случи. Никој не сака некој да почине, никој да се разболе, но лекарот е должен да констатира што ќе се случи со некој пациент во случајов. Ситуацијата во која светот се наоѓа, особено судирот помеѓу или војната во Украина помеѓу Федерацијата, Руската Федерација и Украина. Мислам дека Русија ќе загуби онаа мок и онаа представа што постоеше за неа како многу мокна сила, дека, предходно веќе реков, Европа губи и ќе се припојува, се повеќе ќе станува се повеќе зависна од Соединените Американски држави. И според моето гледање на нештата, кој е само едно од можните гледање на нештата, ќе останат САД и Кина. И тогаш ќе биде, може би, вистинскиот Армагедон, да речем, или расчистувањето на односите во светот. Тоа се моите гледања. Русија ќе биде на некој начин, според мене, Русија на некој начин ќе биде потисната. Без разлика каков ќе биде исходот во Украина, се покажа низа слабости. Не може да се објаснува само како тактички потези на руската држава. Европа, очигледно дека е принудена кон Америка да се приклучува, тоа значи дека се потврдува оно што вие предходно го рековте, која јас во ниједен момент не го одреков, дека идејата на Дегол е можеби утопистичка или е утопистичка. И тогаш на крат ќе дојдеме до тоа дека ќе останат две големи сили. Едната економски многу мокна сега, но во наскоро време и воено, тоа е Кина и Соединените Американски држави.